Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/Macedonian. SPS, a world of difference. You're with SPS Macedonian on mobile, online and on radio. Вие сте со SPS на Македонски, на мобилен, преко интернет и на радио. SPS им одава признание на традиционалните собственици на земјата, народот Варанджери Вој Варанг на нацијата Кулен, минати сегашни. Добар ден, денес е вторник, 22 октомври, со вас е Маргарита Василева. По вестите имаме попширен преглед за настаните во Македонија. Македонскиот премиер Христијан Мицкоски во Салцбург рече дека преспанскиот договор со Грција е брилјантно ремек дело кое треба да се преслика за решение на односите со Бугарија. И министрите Муртезани и Муцунски тврдат дека Брисел целосно не ја отврла можноста за уставни измени со одложено дејство. Овие и други теми по 15 минути. Од домашните содржини, Квантас ке мора да исплати одштета од 10 милиони долари поради незаконското масовно отпуштање на работниците на копнената екипа за време на пандемијата. И федералната влада се движи кон решавање на несигурните тактики за цените, како што се скриените такси и предплатите кои тешко се откажуваат. А кон крајот продолжува разговорот со Светлана Јаневска по повод месецот посветен на борба против ракот на дојка, од кој најчесто страдаат жените. Токму на оваа тема е посветена книгата што неодамна Јаневска ја издаде во Македонија. Останете со нас, сега следуваат вестите на SPS, што за денешната програма ги подготви Ратица Бојковска-Димитровска. Ратица, повели. Благодарам, Маргарита. Добар ден и од мене. Во денешниот билтен, Марк Драйфус ги обвини коалицијата и зелените за политизирање на состојбата во Газа. Сенаторката Торп ја брани својата постапка во Камбера и извиците кон крало Чарлс, ти не си мојот крал. Околу 12.000 еколошки лидери се собрани во Колумбија за да ја оценат посветеноста на светот да се справи со опаднатото ниво на биодиверзитет. И македонскиот премиер Мицкоски во Салцбург го нарече преспанскиот договор со Грција брилијантно дело што треба да се преслика за решение на односите со Бугарија. Слушајте ме. Генералниот државен обвинител на Австралија упати критики кон опозицијата и зелените за тоа што, како што вели, ја политизираат тековната ситуација во Ливан и Газа. Во изјавите за време на овогодинешниот настан Колин Тац Орейшен во Сиднеј, Марк Драйфус изјави дека и двете партии земаат политичка предност во услови на огромно зголемување на антисемитските активности од 7 октомври. Господин Драйфус исто така ги критикуваше универзитетите за нивно управување со пропалестинските кампувања и ја бранеше одлуката да не се спроведе судска истрага за нив, бидејќи како што посочи тоа би траело премногу долго. Judicial inquiries actually it's a term that actually means a royal commission. And royal commissions are not quick. We need action now. So why Jason Clare, the Minister for Education, has commission TEXA, which is the regulator of our universities, to get onto this, in particular looking at complaints procedures, and it's why Jill Segal is now working with the Vice-Chancellors to get immediate action, which is what is actually required. Независната сенаторка Лидија Торп ја брани својата постапка кога го прекина кралскиот настан во Камбера, иако уште повеќе пратеници ја критикуваат за тоа што извикуваше на висок глас кон монархот «Ти не си мојот крал». Министерката за труд од лабористичката влада Аманда Ришфорд ја опиша постапката на сенаторката Торп како недостојна, додека лидерот на опозицијата Питер Датон вели дека тоа било од чиста себичност. Но сенаторката Торп вели дека го направила тоа заради кажување на вистината и дека не ја интересира што мислат луѓето за низиниот протест. Сенаторката за Скајњуз рече дека сака Чарлс да им се приклучи на дискусиите за предметот на договорот, бидејќи како што посочи, само тоа постигнување договор би донело мир. We don't have a treaty in this country. We've been calling for decades and decades for a treaty. We just want peace. We want our land back. And we want the your king to take the leadership. Израелската војска ја брани својата одлука да погоди повеќе цели во Бејрут, велејќи дека Иран користи институции за да помогне во финансирањето на Хезболах.
Израелските воздухопловни сили извршија напади на неколку предградија на Бејрут, погодувајќи најмалку 15 филијали на финансиската група Ал-Карт Ал-Хасан. Портпаролот Даниел Хагари изјави дека во израелските напади биле убиени главните лидери на Хезболах, одговорни за пренос на пари помеѓу Иран и Хезболах и дека планираат да продолжат со нападите. Без да обезбеди докази, тој изјави дека Иран испраќа куфери со готовина со авиони до својата иранска амбасада во Бејрут и дека финансиската институција во Бејрут ги користи депозитите на клиентите за финансирање напади против Израел. Hezbollah's financial network is based on two main sources of income: money from the Iranian regime and money from the Lebanese people. Iran's Quds forces transfer money to Hezbollah from Iranian oil sold in Syria. Iran also sends suitcases of cash and gold by planes to the Iranian embassy in Beirut and then directly it goes to Hezbollah. Околу 12.000 еколошки лидери се собрани во Колумбија за да ја оценат посветеноста на светот да се справи со опаднатото ниво на биодиверзитет. Двонеделната конференција на Обединетите нации за биодиверзитет, позната како COP16, е продолжение на ветувањето направено од 196 земји во 2022 година да се трошат вкупно 200 милиарди долари годишно до 2030 година за биодиверзитет. Клучна цел е да се заштита 30% од копнените и морските области до 2030 година со првично 20 милиарди долари годишно, што ќе бидат потрошени од богатите нации за подршка на оние во развој. Досега се проценува дека само околу 250 милиони долари се ветени од владите. Председателот на Колумбија, Густаво Петра, вели дека неговата земја ја ставила заштитата на животната средина како приоритет и повикува и другите да го направат повеќе. Las economías riesgosas son las que pueden exterminar. The risky economies are the ones that can exterminate life today, the ones that emit the most CO2 into the atmosphere. They are the fossil, oil, coal and gas economies. They are the powerful economies, the United States, China and Europe. Poderosas de Estados Unidos, China y Europa. Македонскиот премиер Христијан Мицковски во Салцбург, Австрија, во своето обраќање на 20-тиот Европски самит, изјави дека преспанскиот договор со Грција, според кој земјата го смени своето име во Северна Македонија, е брилјантно ремек дело кое треба да се преслика за решение на односите со Бугарија. If Prespa Treaty was masterpiece of European diplomacy, something which is, let's say, brilliant, why we should not replicate this masterpiece for finding a solution, finally decent, long-lasting, sustainable solution that will provide solution for this artificial dispute? This is not a dispute with the roots. This is a dispute which is artificial dispute. На панел дискусијата посветена на иднината и на реформите на Европската Унија, Мицкоси истакна дека спорот со Бугарија е наметнат, додека суштината е тврдењето на Бугарија дека македонската нација е создадена во 1945 година како производ на коминтерната, а дека македонците претходно биле бугари. Мицкоски понатаму рече дека Бугарија не ги почитува 14 пресуди на судот за човекови права во Страсбур за регистрирање на здружение на македонците и дека со тоа покажува отсуство на волја за придвижување на работите во позитивна насока. 4 од 5 работници во Австралија се повеќе загрижени за трошоците за живот, отколку за тоа колку се задоволни со работата, покажува нова анкета. Истражувањето на технолошката компанија Safety Culture укажува дека жените се особено загрижени за влијанието на трошоците за живот. 85% од нив се фокусирани на зголемувањето на цените, во споредба со 75% од мажите. Во двата пола, 79% од над 2000 анкетирани вработени и менаджери истакнале дека зголемените цени се нивна најголема грижа, многу повеќе од какво било незадоволство на работното место. Но тоа незадоволство се уште е присутно во наодите, 76% од австралиските работници се незадоволни од некој аспект на нивната работа, најчесто поради неразумни очекувања кои доведуваат до преморување и поради бавни одговори да се решат проблемите или ризиците на работното место. Главниот производствен службеник Сем Бирнс вели дека анкетата покажува дека раководителите треба да обрнат внимание на тоа
како економските услови влијаат врз вработените. На седницата на Сенатскиот комитет за новиот владин закон за нега на постарите беа искажани загрижености дека ограничувањето на активностите за подршка на само еден час неделно не е доволно да се задржат луѓето дома. Министерството за здравство и старска нега потврди дека целта на новиот закон е да им овозможи на луѓето да стареат дома подолго, со цел да се намали времето поминато во резиденцијалните установи за нега за постарите. Сенаторката од редовите на зелените, Пени Алма Пейн, вели дека ограничувањето на еден час неделно за градинарство и чистење е недоволно, особено за постарите кирајџи кои можат да се соочат со иселување поради неможноста да ги одржат своите градини. Но помошник секретарот на Министерскиот одел за реформа на подршката во домот, Ник Морган, вели дека ограничувањето е поставено на тоа ниво поради финансиски причини, односно за да се осигура дека има доволно средства за услуги како што се личната нега, клиничките услуги и слично. The caps were proposed to ensure that sufficient budget is being retained for services such as personal care, clinical services and the like, and that we were avoiding too much of a person's budget being loaded into cleaning and gardening services. So that was the broad intent. Those rates were selected based on really what was seen as a reasonable amount of cleaning and a reasonable amount of gardening. Детективи ќе поминат една недела сместени во локалната сала во градот Боуравил во Новијужен Велс, додека бараат нови информации за, како што се сомнева, убиствата на тројца домородни тинејџери во 1990 година. Награда од 1 милион долари е понудена за каква било информација, која што ќе доведе до апсење во врска со смртта на 4-годишната Евелин Гринјуб, 16-годишните Клинтон Спидеру и Колин Уокер Грейг. Останки од Евелин и Клинтон беа пронајдени пред неколку децении. Командирот на оделот за убиства, детектив суперинтендент Дени Дохерти, вели дека телото на Колин никогаш не било пронајдено, но дека сега се надева тоа да се промени. It's got to be significant and fresh strong evidence to us to warrant another search. And it's frustrating, I know, for everyone that the remains are still haven't been located. Од најновата курсна листа, денеска еден австралијски долар се менува за 0,61 евро, 0,67 американски долари и 37,7 македонски денари. Додека еден американски долар се менува за 56,21 македонски денар, а 1 евро за 61,09 македонски денари. И временската прогноза за главните градови за утре: Перс сончево, максимално 24 степени, Аделаид сончево 21, Мелбун слаби краткотрајни врнежи, максимално 22, слично и за Хобарт, максимално 19, Камбера делумно облачно 26, Сиднеј делумно облачно 28, делумно облачно и за Брисбен, максимално 29, Дарвин услови за дожд 34 и Алис Спринг сончево, максимално 37 степени. Благодарам, Радица, тоа беа вестите на SBS на Македонски. Останете со нас и за најактуелните настани во Македонија, зашто ќе известиме по неколку промотивни пораки од SBS. Денешниот билтен ќе биде достапен на нашите веб и фейсбук страници подоцна во денот, заедно со комплетната програма. Со вас останува Маргарита Василева, а останете и вие со SBS Macedonian. Ја следите програмата на SBS на Македонски, со вас е Маргарита Василева. Следува извештајот од Македонија, во кој ќе слушнеме за изјавата на премиерот Христијан Мицкоски, кој во Салцбург рече дека преспанскиот договор со Грција е брилијантно ремек дело, кое треба да се преслика за решение на односите со Бугарија. Министрите Муртезани и Муцунски тврдат дека Брисел целосно не ја отврла можноста за уставни измени со одложено дејство. И СДСМ не се откажува законот за бранителите да биде ставен во собраниска процедура. ДУИ сообщува дека ќе поддржи уставни измени во интерес на напредокот на Македонија кон ЕУ. Само некои од темите во извештајот на Бране Стефановски за 22 октомври. Премиерот Христијан Мицкоски во Салцбург, Австрија,
Во своето обраќање на 20-тиот Европски самит изјави дека преспанскиот договор со Грција, според кој земјата го смени своето име во Северна Македонија, е брилијантно ремек дело кое треба да се преслика за решение на односите со Бугарија. If Prespa Treaty was masterpiece of European diplomacy, something which is, let's say, brilliant, why we should not replicate this masterpiece for finding a solution, finally, decent, long-lasting, sustainable solution that will provide solution for this artificial dispute. This is not a dispute with the roots. This is a dispute which is artificial dispute. На панел дискусијата посветена на иднината и на реформите на Европската Унија, Мицкоски истакна дека спорот со Бугарија е наметнат, додека суштината е тврдењето на Бугарија дека македонската нација е создадена 45-та како производ на коминтерната, а македонците предходно биле бугари. Мицкоски понатаму рече дека Бугарија не ги почитува 14-те пресуди на Судот за човековите права во Страсбур за регистрирање на Сдружение на македонците и дека со тоа покажува отсутство на волја за придвижување на работите во позитивна насока. 14 times in a favor of Macedonian community in Bulgaria and 0 times for Bulgarian community in North Macedonia. 14-0. Then I'm wondering why we have to change our constitution when human rights are not applicable. And what about Macedonian community in Bulgaria, which is not allowed by Bulgarian authorities not to be a part of Bulgarian constitution? We are talking about registering non-governmental organization. Според Мицкоски, разделувањето на пакетот Скопје-Тирана не е ниту прво, ниту пак очекува дека ќе биде последно разочарување. На ова му одговори Борут Пахор, поранешниот председател на Словенија, кој рече дека раздвојувањето не е добар знак и дека треба да преземе чекори за да се забрза македонскиот пат кон Европската Унија. Now this decoupling between North Macedonia and Albania, it's not a good sign for your country. And I'm not saying that what Bulgaria is doing, what the government before you has done, was a good job. But I think it is so important for North Macedonia, and I'm a friend of your country, that something should be done to go on and to speed up the process. I know how difficult it is. Петар Сиарто, министерот за надворешни работи на Унгарија, земјата која до крајот на годинава председава со Европската Унија, рече дека Унијата нема да биде целосна без Западниот Балкан, а земјите од регионот мора да имаат рамноправно место. Министрите за европски прашања и за надворешни работи Орхан Муртезани и Тимчо Муцунски вчера во владата пред новинарите тврдеа дека Брисел целосно не ја отфрла можноста за уставни измени со одложено дејство и дека со тоа се остава простор да се најде заемно прифатливо решение за вистински почеток на преговорите со Унијата. Министрите рекоа дека во моментов има засилена дипломатска активност, а има и држави кои веќе ја разбираат македонската позиција во односите со Бугарија во контекст на евроинтеграцијата. Муртезани рече: Тој не е предлог што се отфрла целосно. Во моментот кога не се отфрла целосно, значи дека Брисел ја разбира суштината на тоа што ние го оспоруваме и тоа создава простор ние да дојдеме до заедничко прифатливо решање. Муцунски рече дека владата го сваќа условот да прифати да се направат уставни измени. Прво, ние како влада имаме свест дека уставните измени се услов за отпочнување на преговорите. Да не биде дека министерката во Германија зборува едно, а ние зборуваме друго. Не, сите сме свесни дека тоа е услов многу погрешно поставен, но таков е условот во моментот. И сега ние тоа што велим и бил на линија на тоа што каже колегата Муртезани, е како да сме сигурни дека ова ќе биде последно барање од ваков тип или профил кој што не е поврзано со европски стандарди. СДСМ се сомнева дека владата има план за деблокирање на ЕУ процесот, бидејќи Мицкоски имал променливи ставови и не кажал кои европски држави му даваат поддршка на предлогот.
Сепак, ако таквата преговарачка позиција биде обезбедена од владата, СДСМ ќе ја поддржи, изјави на пресконференција лидерот на партијата Венко Филипче. Ке го повторам ставот на партијата дека ќе поддржиме било какво подобрување на нашата позиција, кое што премиерот и владата ќе обезбедат, и при тоа имаме предвид дека за подобрување или за било каква промена на нашата преговарачка позиција, потребно е со консензус да одлучат сите земји членки во Европската унија, зашто и евроамбасадорот во земјата, господин Дрокас, кажува дека тоа е многу тешко изводливо. Значи, не би поддржале ништо со што би се довеле во некаква форма на автоблокада. Нека премиерот дојде и каже дека има поддршка. Затоа ние апсолутно тоа ќе го поддржиме. Сада сама се уште бара собранието да одржи затворена седница за евроинтеграцијата, но нема поднесено формално барање за тоа. На истата пресконференција Филипче рече дека сада сама не се откажува од законот за бранителите на татковината во 2001 година, со кој треба да се реши нивниот статус, но не одговори што ќе преземе понатаму. Значи, ние не се откажуваме од тој закон. Ние испративме барање за состанок на мандатно-имунитетната комисија и тоа добивме само став на председателот Африм Гаши, односно негово толкување во контекст на ова што го истакнав сега пред малку. Така да немаме официален состанок и официален став по тоа прашање. Собранискиот председател Африм Гаши пред две недели им напиша на пратениците на СДСМ дека нема намера да закаже седница на комисијата за мандатно-имунитетни прашања по незиното барање. Вчера пак пратеникот на ВМРО-ДПМН е Миле Левков објави дека следната недела конечно ќе се одржи седница на комисијата. Предходно председателката на комисијата Илире Даути велеше дека не го става законот на дневен ред со образложение дека во конфликтот од 2001-та имало две страни, а земјата има само еден буџет. Синоќа по завршувањето на седницата на Централното председателство на ДУИ, портпаролот Арбера Деми информира за заклучоците. Тој рече дека се анализирала актуелната политичка состојба, односно било заклучено дека таа влијае врз меѓуетничките односи. Адеми нагласи дека ДУИ дава поддршка за да се направат уставни измени. Сега од позиција на опозиција да даваме поддршка на уставни измени кои истакнуваме дека што побрзо треба да се иницираат од страна на ова парламентарно мнозинство. На новинарско прашање дали најавената поддршка за уставни измени значи и прифаќање на идејата да се смени уставот, но со одложено дејство, Адеми рече дека тоа представува оддалечување од стратешките цели. Ние ја истакнавме важноста за блиска координација на нашата земја со Европската унија, а мислиме дека сето тоа што е постигнато досега е како објект на договор меѓу нашата земја и Европската унија. Секој обид за оддалечување, реформулирање на тие обврски што произлегуваат од преговарачката рамка е обид да не се реализира нашата стратешка цел. Така што ние велиме, време беше пред година-две за уставни измени, но и сега не е доцна да ги процесуираме уставните измени и ќе имате поддршка од ДУИ, рече Адеми. Од Македонија извести нашиот редовен соработник Бране Стефановски. А извеште од вестите и програмата ќе ги најдете подоцна во денот на интернет страниците sbs.com.au/macedonian или Facebook SPS Macedonian. Останете со SPS на Македонски. Продолжуваме со уште една тема која се однесува на настаните во Австралија. Qantas ќе мора да исплати одштета од десетици милиони долари поради незаконското масовно отпуштање на работниците на копнената екипа за време на пандемијата COVID-19. По минатогодишната одлука на Високиот суд, судијата сега и нареди на авиокомпанијата да плати 170 илјади долари на три лица поради личните измачувања пред извикани од отпуштањата. Воедно да преговара со синдикатите за обештетување на уште 1700 работници. Прилогот за Qantas го подготви Навин Разик за SBS News. SBS. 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 SBS Radio.
Копнениот персонал погрешно отпуштен од Qantas заминува од Федералниот суд во Сиднеј. По добивањето на веста, нивните лични борби нема да бидат игнорирани. Дон Диксон беше еден од оние чии работни места беа незаконски аутсорсирани во август 2020 година. Тој вели, од една страна тажно е, но од друга страна радува што застанавме и се боревме. Ова е духот на Австралија. Не се откажувај и еве денес доживеавме огромна победа, вели Диксон. It's sad in one way, but it's jubilant in all the other ways. We stood up and we fought. Every Australian now should say, you know what? This is the spirit of Australia. You dig in when it gets tough and you don't give up. And here we are today having a massive victory. Федералниот суд пресуди во корист на работниците во 2021 година, но Qantas неуспешно ја обжали пресудата во Високиот суд. Со одлуката на судијата Майкл Ли, Qantas ќе плати дополнителен надомест, земајќи ги предвид личните трошоци на работниците. Адвокатот на Морис Блекберн, Джош Бонстейн, рече дека во текот на последните 4 години Qantas се спротистави на овој ден преку низа неуспешни жалби, а аргументот дека не треба да се нареди одштета од Федералниот суд беше целосно отфрлен. Over the last 4 years, Qantas has resisted this day through a succession of unsuccessful appeals and its argument that no compensation should be ordered today by the federal court was completely rejected. По испитувањето на тројца работници како тест случај за да се утврди обсегот на неекономската загуба, судот му нареди на Qantas да изврши индивидуални исплати помеѓу 30, 40 и 100 илјади долари. Авиокомпанијата и синдикатите добија наредба да спроведат посредување за да се утврди колку 1700 поранешни вработени ќе имаат право на компензација. Ник Макинтош, помошник секретар на Синдикатот на транспортните работници за Нов Јужен Велс, изјави дека проценуваат дека глобалната бројка за компензација веројатно вреди над 100 милиони долари, што секако ќе зависи од различни поединечни случаи. Сепак, навистина клучен елемент е неекономската загуба одредена од судот, што значи дека ова се пари без данок, како признание за претрпените маки и неволи на луѓето, што ќе направи голема разлика за секој еден од групата од 1700 луѓе, изјави Макинтош. So we estimate this is probably worth in excess of $100 million, this global compensation figure. Clearly it's going to be dependent on different individual cases. The really crucial element though is this non-economic loss. This is tax-free money that is in recognition of people's hardship and distress suffered. This will make a big difference to every one of the 1700 people. Поранешниот вработен во Qantas Damien Pollard вели дека компензацијата ќе им помогне на колегите да се помират со нивното тешко искушение. Тој вели ги поминал последните 4 години со стотици телефонски повици од неговите членови во Камбера, луѓе кои поминуваа низ лични проблеми, проблеми со менталното здравје, кои беа предизвикани од одлуката. Макинтош вели, тој се надева дека одлуката ќе им помогне малку да закрепнат и да продолжат со нивните животи. I've spent the last 4 years fielding hundreds of phone calls from my members in Canberra. People that are going through personal problems and mental health issues that were caused by this decision. So today's judgment by Justice Lee goes some way to facilitating a little bit of recovery from all that and hopefully allowing for us to move on with our lives. Авиокомпанијата исто така ќе мора да плати компензација за економското влијание на отпуштањето. Но судијата Майкл Ли се согласи со авиокомпанијата дека тоа треба да биде ограничено на 12 месечна плата, вклучително и бенефици, откривајќи дека авиокомпанијата во секој случај ќе ги укинеше нивните работни места до крајот на 2021 година. Qantas рече дека е посветен на забрзување на процесот на компензација за овие вработени. Во сообщение, извршната директорка Ванеса Хадсон рече дека авиокомпанијата искрено им се извинува на своите поранешни вработени.
Пресудата опфаќа само обештетување за работниците. Контас исто така е на јадицата за значителна финансиска казна поради незаконските действија кои допрва треба да се утврдат од страна на судот. Господинот Макинтош вели дека синдикатот ќе се заложи за примена на максималната казна од 100 милиони долари, која тој вели би требало да изнесува повеќе од 200 милиони долари, но дека ова сепак ќе испрати силна порака до корпорациите во Австралија дека ваквите однесувања не се прифатливи за работниците. This should be worth more than $200 million when all is said and done at the end of this. This needs to send a powerful message to corporate Australia. You cannot treat workers like this. You cannot get away scot-free if you do this. Контас сега ги проверува своите книги за да утврди колку може да си дозволи да плати. Управниот одбор на авиокомпанијата треба да се соочи со акционерите во Хобарт на 25 октомври. Останете со SBS Macedonian, со вас е Маргарита Василева. Денеска разгледуваме како федералната влада се движи кон нарешавање на несигурните тактики за цените, како што се скриените такси и предплатите кои тешко се откажуваат. Бизнисите, како спортските сали, авиокомпаниите, онлайн трговците на мало и компаниите за издавање билети се во центарот на вниманието, бидејќи владата се обидува да ги елиминира потенцијално штетните практики кои се уште не се забравени бранети со законот за потрошувачи. Повеќе од прилогот на Киара Хейн и Фиби Диас за SBS News. Замки за предплата и скриени такси додадени во текот на процесот на наплата, тоа е нешто што некои луѓе биле принудени да го прифатат како нормално, иако мислат дека тоа е неправедно. I think it's a little unfair, yeah. But at the end of the day, they had the power, we can't really do anything. Динамичното оценување доведе до надуени цени за производи или билети за концерти врз основа на побарувачката. И измамнички онлайн практики со вградени временски ограничувања за купување дизајнирани да ги збунат луѓето. Rosie Thomas е портпаролка на групата за потрошувачки права Choice. Таа вели дека ова се нефер деловни практики што ги искористуваат клиентите. Томас вели потрошувачите се неверојатно фрустрирани од обсегот на подмолни тактики што ги користат бизнисите за да не измамат да трошиме повеќе пари. Без разлика дали станува збор за членства во теретана, од кој што е невозможно да се откажеш, динамична онлайн цена на билети или кутијата што е претходно проверена со што се додава на трошакот при наплата, понекогаш без да се забележи, сите овие се нефер деловни практики, вели Томас. Consumers are incredibly frustrated by the range of sneaky tactics that businesses use to trick us to spend more money. Whether it's gym memberships that are impossible to cancel, dynamic online ticket pricing, or the checkbox that's pre-checked that adds cost at the checkout, sometimes without you noticing. All of these practices are unfair business practices. Сега, федералната влада се движи да ги направи овие тактики незаконски. Но податоците од групата Choice сугерираат дека ова се закони за кои еден од 10 австралици мислеле дека се веќе во сила. И слично законодавство ги држи под контрола бизнисите во Обединетото кралство Европа и САД. Премиерот Антони Албанезе вели дека е подготвен да го спроведе овој вид законодавство во Австралија и за кое доделува дополнително финансирање за ACCC. What we want to make sure is that there's transparency and that these unfair practices and dodgy deals are outlawed. That's why we're providing additional funding for the ACCC. That's why we're prepared to legislate. This is a part of easing the cost of living for Australians. Но тоа нема да биде инстантно олеснување за оние кои се погодени од тактиките на бизнисите, при што Федералното министерство за финансии има задача да го подготви планот заедно со државите и териториите. Федералниот помошник, благеник Стивен Джонс, вели дека нацрт законите се очекува да бидат готови во првата половина на следната година. Джонс вели бизнисите не мора да чекаат владата да го промени законот, тие можат веднаш да ги практикуваат.
Зголемените цени, тоа не е суштинско, тоа е избор што го прават, вели Джонс. Цените капка по капка, тоа не е суштинско, вели Джонс, тоа е избор што го прават бизнисите. Тие се нефер кон потрошувачите и мора да престанат. Businesses don't have to wait for the government to change the law. They can change their practices immediately. Surge pricing, that's not essential, that's a choice they make. Subscription traps, that's not essential, that's a choice businesses are making. Drip pricing, that's not essential, that's a choice that businesses are making. They're unfair to consumers and they've got to stop. Но пред да се донесе подобрена законска регулатива, госпојата Томас вели дека потрошувачите се уште ќе можат да ги откриваат несовесните практики на бизнисите преку групите за застапување или преку социјалните медиуми. Рози Томас од групата поборник за потрошувачки права Choice ги охрабрува потрошувачите да го известат Choice кога ќе видат нефер деловни практики. We'd always encourage consumers to let Choice know what they're seeing if there are unfair business practices. They can also take to social media because sometimes the public naming and shaming is all that businesses need to reconsider their practices and change what they're doing. Прашања и коментари во врска со програмата можете да оставите на Facebook страницата под SBS Macedonian. Останете со нас за последниот дел од нашата програма во кој ќе се зборува за нова книга за рак на дојка и рак на грлото на матката. Вие сте со SBS Macedonian, со вас е Маргарита Василева. Приближно 165.000 лица се диагностицирани со рак годишно во Австралија, или 452 случаи секој ден. Октомври е месец што се одбележува широм светот како месец на борба против ракот на дојка, од кој најчесто страдаат жените, но тие се жртви и на еден друг вид заболување, рак на грлото на матката. Токму на оваа тема е посветена книгата, што неодамна ја издаде македонката од Австралија, Светлана Јаневска. Маја Талевска го продолжува разговорот со авторката Јаневска. Летот на мојата гулабица, како што го наслови своето дело, е начинот на кој оваа поранешна новинарка ги канализираше своите емоции, лично искуство и семена драма, кога незината мајка беше диагностицирана, а подоцна и го загуби својот живот од оваа злокобна болест. Книгата на Јаневска е и авторски крик до сите жени, со кој таа сака да ја подигне свеста дека раната превенција преку редовни прегледи може да го спаси животот. Никој не мора да страда сам, додава Светлана Јаневска, со која разговараме во следните минути. Колку време ја пишуваше книгата и се соочили со предизвици во текот на пишувањето? Книгата е напишана во време на болка. Буквално секоја емоција која што ја проживеа, особено во последните месеци заедно со мајка ми, со борбата преку телефонската слушалка заедно со неја. Меѓутоа, пробав сето тоа да го избалансирам и со убави спомени. Значи, да прераскажам дел од нашиот заеднички живот. Да ги сочувам тие спомени кои понекогаш кога седам сама и болката на доаѓа, сепак се сеќавам на нив. И интересно е, но покрај солзите ви доаѓа и насмевка на лицето. Така да се обидав некако сето тоа да го избалансирам со спомените да доловам убави моменти каде што ете читателот кој што ќе посвети време да ја прочита, ќе се присети па на своите убави моменти и на тој начин ќе си ја сочува особата во своето срце. Да, прекрасно качено. Има ли други книги од македонски автори на ова тема или може би си прва? Искрено не знам, не сум истражила. Знам дека многумина собираат храброст, ајде така да речам, собираме храброст, да ја поделиме својата борба. Меѓутоа, како книга, немам информација. Твојата книга е двојазична, значи издадена е на македонски и на англиски. Зошто? Затоа што англискиот е јазик кој што е распространет на светот и кој што верувам, нели, повеќето од нациите и луѓето го знаат.
Меѓутоа, може би, најпрвичната причина беше од тоа што ние како македонци сме иселени на секаде по светот, а англискиот јазик го користиме, веќе особено втора, трета генерација, еве како и моите дечиња. И син ми беше тој што ми кажа, мамо, може би нема да разберам точно се што си сакала да кажеш, меѓутоа, ако е на англиски, нели, тоа ќе го разберам. Тој ги инспирираше, оттамо, значи, прекрасно. Да, а сакам да ги знам, нели, приказните помеѓу тебе и баба и како било и што било, така да, да се одлучив да ја преведам, да биде тоа во едно издание, значи, кој ќе си ја купи, сепак да го има и на македонски јазик изданието. Едноставно со тоа и се промовира македонскиот јазик, значи, еве, ако мојата пријателка е токму од Австралија, значи, она ќе го има и македонскиот јазик како плюс нешто во својот дом. Така. Така да, од повеќе причини го одлучив сето тоа, вложивме многу труд. Значи, релацијата беше повторно Скопје-Мелбурн, преводот го вршевме токму вака, со комуникација преку телефон, непреспиени ноќи, поради временската разлика. Јас навистина премногу и благодарам на Катерина, што одвои толку многу време. На преведувачката? Меѓутоа, точно така. Меѓутоа, успеавме. На крај јас верувам дека ја доловевме приказната и на англиски јазик, некаде измената, каде што јазикот тоа го бара. Меѓутоа, сепак останавме на основата и на самата приказна. Да, значи книгата е всушност испечатена и издадена во Македонија и како што споменав во најавата, ја имаше македонската промоција неделава. Па како пројде? Дали имаше соработка и поддршка од Сдруженијата за борба против рак на дојка во Македонија и од македонската јавност? Така, промоцијата помена прекрасно. Имам преголема благодарност до сите луѓе кои што на свој начин го дадоа своето срце и ја покажаа својата хуманост да ми помогнат сето тоа да се изреализира од далечина. Така да Марија премногу ми помогна, буквално во секоја комуникација со водителите, со пријателите, со луѓето кои што помогна на секој на свој начин. Голема чест и задоволство ми беше што на промоцијата се појави доајенот на македонската музика, Виолета Томовска, да ми даде поддршка не само на мене, туку и на сите луѓе, ке кажам, бидејќи секој од нас се бори со некоја борба на свој начин. Ни даде премногу голема поддршка заедно со незиното Сдружение Животна Искра. Потоа, прекрасната Милица Кузмановска со незиното Сдружение, каде што е премногу активна и премногу работи во Македонија токму за заболувања и карциномни промени во матката. Значи, станува збор за Сдружението Фемина М. Така да, премногу сум задоволна на одзивот, на почита и моја е честа што, ете, на некој начин успеавме бара малку да проговориме за заштита, за превенција, за свесност навреме, нештото да се спречи, бидејќи кај ракот, тоа е најбитното нешто. Навреме, ако е откриено, имате поголема шанса за продолжување на животното патување. Исто така, голема благодарност за сите мои колеги, значи за прв пат, мислам дека е за прв пат, поддршка дадоа нашите колешки и еден колега од телевизиите во Скопје, значи сите дојдоа, прочитаа сегменти од книгата, ги прочитаа рецензиите од Јулија, од Марија, го прочитаа поговорот од писателот Горјан Петревски. Навистина сум им благодарна на Ирена, Валентин, Ивана, Викторија, Александра, Билјана и Симона.
Тоа се сите познати македонски новинарки и водители. Водители, да. Одлично. Да. Многу ми е драго што имаше успешна промоција и добар одзив за ова дело во кое што вложи многу љубов, енергија и болка. И морам да изразам благодарност, бидејќи е тоа малку необично, меѓутоа одлучивме тоа да биде така. Промоцијата беше отворена од Мими Јовановска и бендот на браќата Нуне, со нивната песна Мајка, како символика на токму на оно што е мајката за нас децата, или ние за нашите деца, далечината и емоциите. Значи, едно големо благодарам до сите. Целата промоција беше организирана во Домот на културата во Ѓорче Петров, на што премногу сум благодарна и на градоначалникот на Општина Петров, кој што ете на свој начин допринесува сите ова да биде успешно, да не собере сите заедно со полни срца љубов, хуманост и надеж дека нештата ќе се променат во позитивна насока на сите кои што ја водат оваа битка. Како ќе ја промовираш книгата во Австралија? Секако дека би сакала книгата да доживее своја промоција и тука во Австралија. Меѓутоа, далечината си го прави своето, се надевам дека книгите ќе пристигнат на време, бидејќи следната недела е македонскиот фестивал и би сакала таму да ја промовирам својата книга. А за поголема промоција, се надевам дека ќе најдам на соработка со Сдруженијето Кочарацин од Мелбурн, каде што ќе успееме да се собереме во доволен број и да ја промовираме книгата сите заедно. Ја, Светле, исто така се надевам дека примероци од твојата книга ќе се најдат и во австралиските јавни библиотеки, особено во оние каде што живеат македонците и каде што ќе имаат можност да ја прочитаат и едноставно да сочувствуваат со она ништо мина ти и твоето семејство. Јас многу ти благодарам за овај разговор и за ова многу отворено и искрено изразување на твоите емоции и за тоа што вложи толку труд да ја напишеш оваа книга како влог во една многу корисна кауза, односно обштествено прашање кое ги засега многу умина. Ти благодарам, Маја, на посветеното време. Благодарам и на слушателите кои што не слуша и одвоја време за нас. Се надевам дека нешто ќе промени целата оваа приказна. Се надевам дека ќе најдам на или ќе успеам на некој начин да помогнам на луѓето кои што се засегнати и ја имаат својата борба во животот, бидејќи никој не треба да се бори сам. Летот на мојата голабица е насловот на книгата на Светлана Јанева, печатена на англиски и на македонски. И за крај да се подсетиме на главните вести на SBS. Марк Дрейфус ги обвинува коалицијата и зелените за политизирање на состојбата во Газа. Сенаторката Тхоп ја брани својата постапка во Камбера и извиците кон кралот Чарлс „Ти не си мојот крал“. Околу 12.000 еколошки лидери се собрани во Колумбија за да ја оценат посветеноста на светот да се справи со опаднатото ниво на биодиверзитет. И македонскиот премиер Мицкоски во Салцбург го нарече преспанскиот договор со Грција брилјантно дело што треба да се преслика за решение на односите со Бугарија. И тоа се за денеска, почитувани слушатели. Ви благодарам што бевте со нас. Нашата следна емисија е утре во 12 часот, а до тогаш повелете и посетете не на нашите интернет страници и Facebook страници. Интернет страницата е sps.com.au/macedonian, а Facebook страницата SPS Macedonian, каде имаме поширок избор прилози, видеоснимки и фотографии. Од Маргарита Василева, до слушање до утре. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирайте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.